Симболите играат голема улога во човештвото уште од неговите најрани периоди. Симболот е целина од лик или предмет и значења што му се придаваат. Често нема суштинска врска помеѓу ликот и неговото значење, туку оваа врска зависи од општествениот договор кој му придава значење во рамките на одредена социјална и културна група. Симболите служат за истакнување на идентитет на различни нивоа. Низ многовековната историја на територијата на Македонија постоеле неколку култури кои оставиле печат на своето постоење изразено преку симболи, односно нивниот материјален дел, ликовите употребени на разни предмети, накит, на монети, оружје, архитектонски објекти, на предмети за секојдневна и за религиска употреба. Од овие материјални докази и археолошки наоди дознаваме за разните култури и од нив дознаваме за нивниот однос кон симболите што ги користеле. Едни од најчесто користените симболи во Европа, па и кај нас, се лавот и орелот. Орелот е господар на птиците. Познат е како симбол на титанска сила и одбрамбена способност. Тој е цар на висините и пратеник на боговите за оние луѓе што се достојни да ги примат нивните пораки. Затоа тој како симбол честопати е биран за државен грб. Во античките книги за животни, на орелот му се припишува моќ да гледа директно во сонцето, без притоа да трепка и да ги премерува небесните пространства. Орелот е соларен симбол и неговото значење често се поврзува со сонцето. Во древниот Египет орелот бил симбол на Хорус, а во Рим симбол на Јупитер. Во антиката орелот е претставен како стои и на палката на Зевс. Во сириска Палмира орелот бил посветен на богот на сонцето. Орелот се појавил на воениот бајрак на Кир Велики во Персија околу 540-та година пред нашата ера. Како симбол на Римската република, бил воведен во 102-та година пред нашата ера од страна на конзулот Гај Марий. Во христијанската символика, четирите живи суштества на Светото Писмо, човек, вол, лав и орел, традиционално се поврзани со четирите евангелисти. Орелот е символ на евангелистот Јован. Во словенската митологија орелот е божја птица, владетел на небесниот простор и заштитник од градоносните облаци. Орелот се јавува и во исламската традиција, каде што црниот стандард на Мухамед бил познат како знамето на орелот. Иако тоа не прикажува орел, туку е целото црно. Орелот се јавува во форма со две глави. За старите цивилизации од Мала Азија, тој ја претставувал врховната моќ. Најстариот познат двоглав орел се појавува на цилиндричен печат на сумерискиот град Лагаш околу 2500-та година пред нашата ера. Потоа се јавува во древните цивилизации на хититите од Анатолија. Значењето на двоглавиот орел често се поврзува со двојноста. Со удвојување на главата се постигнува целосна симетрија кај орелот, која постои во целокупниот приказ на телото и крилјата, а само главата ја нарушува. Таа двојност на значења низ историјата претставувала широка палета на спротивности. Така, двоглавиот орел на Византија може да ја претставува симфонијата, единството на световната и духовната власт. Друго објаснување е дека едната глава го претставува источното, додека другата западното Римско царство. Со влегување на нова династија на власт, таа секако не сака да ги користи символите на претходната династија и таа промена веројатно водела кон усвојување на златниот двоглав орел на црвена позадина, кој што претставува удвојување на римскиот едноглав, односно нормална верзија на орел од Римската империја. Двоглавиот орел, кој ќе прејде во Европа, се појавува во 12-тиот век во големата Селџучка империја во денешна Турција и Ирак, Месопотамија. Оттаму се шири на запад преку Северна Африка и исламска Шпанија. Двоглав орел за прв пат во европската хералдика се јавува на грбот на грофот Лудвиг од Саарверден во 1185 година. Во европската хералдичка символика, едноглавиот орел се јавува во 1139 година на печатот на Роберт де Варвена. Орелот како символ преку Византија се поврзува со православната црква. Како таков, тој е присутен на многу сакрални предмети по црквите. Воедно, тој е и символ на Вселенскиот патријарх во Цариград и се користи за означување на црквите под негова јурисдикција. Двоглавиот орел станува символ на православната црква, а делумно се користел во времето на грчката борба за независност. Тој претставува символ на авторитетот на Вселенскиот патријарх, поглавар на Екуменската црква со седиште во Истанбул. Црн двоглав орел на жолто платно е символот на многу манастири и цркви и на автономната монашка република на планината Атос. Двоглавиот орел од Византија ќе биде пренесен и во Московска Русија и оттаму ќе се интегрира во денешниот грб на Руската Федерација, како и на Србија и на Црна Гора. Кога Грција станува република во 1924 година, во средината на Белиот крст бил поставен двоглав орел. Овој грб бил во употреба само две години. Двоглавиот орел го нашол своето место на символот на грчката армија, каде што на градите носи син штит со бел крст. Во Рихтенталовиот грбовник, посветен на соборот во Костанца во 1415 година, е даден блазон бел орел на црвен штит за Стефан Лазаревиќ. Белиот двоглав орел на црвено поле се среќава како грб на српската владетелска династија Немањиќ во илирските грбовници, почнувајќи од крајот на 16-тиот век. Во 1882 година, грбот на обновеното Кралство Србија е базиран на грбот на стара средновековна Србија, со цел да се воспостави символичка врска на континуитет. Тој е двоглав бел орел на црвен штит со кралска круна. Над двете глави на двоглавиот бел орел стои кралска круна. Под секоја канџа по еден кринов цвет. На градите му е грбот на Кнежевството Србија. Бел крст на црвен штит со по едно огнило во секој агол на крстот. Орелот останува на грбот на Кралството на Србите, Хрватите и Словенците во декември 1918 година, кога бил донесен нов, сложен грб. На кралскиот грб доминирале делови од грбот на поранешното Српско кралство. Тоа било и логично, бидејќи на чело на државата бил Петар Први Караѓорѓевиќ, кој дотогаш бил крал на Србија. Грбот на Србите, Хрватите и Словенците е двоглав крунисан орел кој на градите има сложен грб. Штитот на градите на орелот е пресечен и полурасечен. На првото поле е српскиот грб, бел крст на црвена основа со четири огнила во секој агол. Во второто поле е хрватскиот грб, така наречената шаховница, а во третото словенечкиот, полумесечина со три ѕвезди. Грбот има и голема мантија. Во текот на Втората светска војна, грбот на Србија е претставен без круна на штитот. По Втората светска војна избран е нов српски грб, без орел, кој бил вратен на грбот во 2009 година, кога практично го врати грбот од 1882 година. Влијанието на европската хералдика на Балканот се чувствувал и во Албанија. Влијателни семејства што владееле со малите кнежевства имале своји грбови. Едно од најзначајните семејства е Кастриот, кое има амблем двоглав орел со шестокрака ѕвезда меѓу главите на орелот. Ова се гледа од печатот на документ испратен од Ѓорги, Герг, Кастриот Скендербег до папата Пиј Втори во 1459 година. Скендербег е роден во Круја, денешна Албанија, како син на Јован, Ѓон, Кастриот, кнез на Епир, кој ги вклучува денешните албански области Мата, Круја, Мирдита и Дебар. Јован Кастриот, кој војувал на страната на Венеција, по поразот од отоманците, бил должен да плаќа данок, да учествува во воените походи на страна на отоманците и да ги даде своите синови како заложници кај султанот. Во 1443 година Скендербег се одметнал од османлиите и кренал востание во Дебарско и ја освоил Кроја, која била негово седиште. Поддржувал дипломатски врски со Неапол, Венеција, од кои барал помош во борбата со Отоманската империја. Останал запаметен како голем војсководец и последен штит на христијаните на Балканот пред налетот и освојувањата на османлиите муслимани. Грбот на Кастриот се наоѓа во илирските грбовници. Во лондонскиот грбовник е даден како црн двоглав орел на златен штит со круни над главите на орелот. Во горниот дел на штитот, на син заоблен клин, има златна ѕвезда. Челенката е црвен двоглав орел, кој излегува од златна круна, а над главите има круни. Мантијата е сина, поставена со злато. Фојничкиот грбовник ни ја дава истата илустрација, но со поинакви бои. Штитот тука е црвен, додека орелот е син. Орелот на челенката е црн, но не излегува од круна. Мантијата тука е црвена, поставена со сребро. Разликата помеѓу печатот и грбовите е следново. Орелот на печатот нема круни и ѕвездата е аплицирана директно на штитот. Како челенка на грбовите се повторува двоглавиот орел. Шлемот на Скендербег е со челенка козја глава со рогови, кој се поврзува со Александар Велики Македонски, што всушност и значи и самото име Скендербег. Еден од припишаните грбови на Александар е со коза како говорен грб на Ајга, престолнината на Македонија. Идејата за поврзаноста со Македонија ја нагласува и Марин Барлети, кој пишува за Ѓорѓи Кастриоти. Нагласува: Кога луѓето ги видоа сите оние млади и храбри луѓе околу Скендербег, тогаш тоа не е тешко да се поверува дека армиите на Султан Мурат беа така поразени од страна на Албанците. Навистина, времето кога ѕвездата на Македон блескаше сјајно се врати, исто како во тие одамна заборавени времиња на Пир и Александар. Во надеж за ослободување од Отоманското царство и за обновување на Македонското царство, во 1601 година, на собирот на Дуќагин, документите биле оверени со печат со двоглав орел, со круни над главите и натпис: Печат на Кралство Македонија и Албанија. Во рамките на националното будење во 19 век расте и свесноста за славните предци и славната држава на Ѓорги Кастриот. Во текот на 1877 година започнуваат со работа неколку организации за заштита на Албанците и нивните интереси. Најголема улога има формирањето на Призренската лига во 1878 година, со која започнува употребата на црвеното знаме со црниот двоглав орел. Модерната албанска држава е создадена со Декларацијата за независност, донесена во Валона на 28 ноември 1912 година. Црвеното знаме со двоглав црн орел, предлог на Исмаил Ќамил, е земено за знаме на новата држава. Албанците надвор од Албанија користеа црвено знаме со црн двоглав орел. Кога во 1992 година Република Албанија ја отстрани петокраката од знамето, тоа стана исто како и знамето што го користат Албанците надвор од Албанија. Орелот како двоглав се наоѓа на грбовите на Албанија, Србија, Црна Гора, Русија, а како едноглав кај Австрија, Чешка, Полска и Германија. Во Македонија, орелот е често присутен уште од древноста. Тој се среќава на монети ковани од Аминта Трети, од 393 до 370 година пред нашата ера. Имено, на Тетрobol е претставен орел што стои со глава свртена наназад. На бронзената едиција, орелот е претставен како јаде змија. На тетрадрахмата на Персеј од 179 до 168 година пред нашата ера е претставен орел со подигнати крилја како седи на гром. Целата композиција е опкружена со дабов венец. Како што беше спомнато, орелот е символ на Римската империја, чија што власт во древна Македонија ќе допринесе и за опстојувањето на орелот како символ на овие простори. Со самиот тој орел имаме поврзано и едно предание кое што е таму од деветиот век, поврзано е со основачот на македонската династија Василиј Први Македонец. Според преданието, додека мајка му работела на нивата, Василиј бил бебе и оставен на сонцето да спие. Сонцето многу силно печело. Тогаш еден орел се спуштил од височините и со крилјата му направил сенка на бебето за да не изгори од сонцето. Иако мајката се обидувала да ја избрка птицата неколку пати, таа останала да го штити детето од сонцето и мајката сватила дека тоа не е обично дете, дека од тоа дете ќе порасне некој голем воин, односно ќе стане значајна личност. По четвртиот крстоносен поход во 1208 година, во кој најмногу учествувале витези од Јужна Франција и ниските земји, на територијата на Егејска Македонија, денешна Грција, се создава Солунското латинското царство. Интензивната хералдичка практика следниот половина век остава траги во символичкото размислување и употребата на символи во рамките на тогашна Византија. По распаѓањето на Латинското и Солунското царство и обновувањето на Византиската империја во 1261 година, се повеќе се шири двоглавиот орел, кој полека го истиснува едноглавиот орел. Најчесто се среќава како декорација на ткаенини и разни други предмети. Полека од декорација почнува да станува символ. На еден печат на Теодор Палеолог, владетел на Мореа, Пелопонес, во денешна Грција, во 1391 година е представена хералдичка композиција со штит, шлем и челенка со двоглав орел. Палеолозите во 14 век го користат двоглавиот орел како свој беч, ако не како свој грб. Во Македонија двоглавиот орел се среќава на парите што ги ковал деспот Углеша, братот на кралот Волкашин. Кралот Волкашин е ктитор на Марковиот манастир, на чиј железен хорос е прикажан двоглав орел. Од 14 век двоглавиот орел станува редовен дел од накитот, а подоцна се појавува и на накитот од женската носија. Сепак, најчестата употреба на орелот како символ во Македонија е преку традицијата на православната црква. Имено, се работи за византиската интерпретација на двоглавиот орел како двоен символ на световната и духовната власт. Како символ, тој се употребува како декоративен елемент во црквите, но и како ознака на плочи за поединечни цркви. Такви плочи можат да се најдат на надворешниот ѕид на црквата Свети Никола во Љубанци, Скопско, и на Свети Јован Бигорски. Двоглавиот орел се среќава и на мијачките свадбарски знамиња. Орелот се наоѓа на грбот на семејството со македонско потекло, Мацедонаи во Австрија. Денес орелот е символ на две заедници кои живеат во Македонија. Тоа се албанската и српската заедница. Во 2005 година е донесен Законот за знамињата на заедниците во Република Македонија, со кој се дозволува употреба на знамиња што заедниците ги избрале и ги употребуваат како символ на својата заедница. Со дополнувањето од 2011 година, знамето на заедниците се истакнува заедно со државното знаме на Република Македонија, кое мора да е за една третина поголемо од она на заедницата. И двете заедници како свои символи ги имаат избрано знамињата на нивните матични земји. Лавот се представува символично уште од камено доба. Ловците од ледено доба, уште пред повеќе од 30.000 години, прикажувале лавица како гордо лови. Лавот, како символ, е присутен во предегипетската култура во Северна Африка, каде е представуван на цртежи како разјарени лавови покрај фигура која може да се протолкува како божество. Мотивот на лавот како символ на кралската моќ е присутен уште од Месопотамија, а продолжил во текот на подоцнежните култури на хетејците, вавилонците, асириците, персијците и на почетокот на исламските култури како умјадите и абасидите. Во древниот Египет, фараонот е претставен како сфинга, лавица со човечка глава, како што е големата сфинга од Гиза. Во староегипетската и во африканските култури, лавот доминантно е претставен како воин и заштитник на земјата. Египетската митологија изобилува со митолошки претстави на лав, но и со натуралистички портрети на лавови како символи на заштитата и кралската моќ. Според книгата Битие од Библијата, израелското племе Јуда го имал лавот на Јуда како свој символ. Во древните индиски цивилизации лавот бил усвоен како символ на многу династии, а најпознат е лавовскиот стол на Ашока од четвртиот век пред нашата ера, со четири индиски лавови свртени со грб еден кон друг. Друга варијанта на овој символ подоцна е усвоена како национален символ на Индија. Атрибутот на лавот како крал на животните е резултат на влијанието на Физиолог, ранохристијанска книга за символиката на животните, која се проширила во многу култури, особено во западната култура. Најнапред напишана во вториот век, таа е преведена на латински јазик околу четвртиот век, а подоцна и на многу европски јазици од Блискиот Исток. Физиологистот го задржал своето влијание врз идеите за значењето на животните во Европа во текот на повеќе од 1000 години. Тој бил претходник на бестиариите, книги на животни. Кралската символика на лавот постојано била употребувана во подоцнежната историја со цел да се нагласи власта. Постојаната фасцинација од лавот јасно се гледа од разновидноста на грбовите на кои се прикажани лавови во различни бои и пози. Во античко време, лавовите биле вообичаена глетка по јужниот брег на Медитеранот, како и во Македонија и на Блискиот Исток. Во античката митологија лавот се појавува во различни функции. Лавовската порта во Микена има две разјарени лавици што потпираат централен столб и го претставува главното божество на оваа рана елинска култура, која датира од вториот милениум пред нашата ера. Херакле, митскиот родоначалник на македонците, се соочил со неманскиот лав, ѕвер што јаде луѓе. Лавот како символ е присутен често на артефактите во Македонија, особено на монетите. На тетроболот на Ликеј од 359 година до 340 година пред нашата ера, на аверсот се наоѓа лав во природна положба за напад, додека на реверсот волк. На тетрадрахмата од истиот владетел е претставен лав како се бори со Херкул. Лавот е претставен и како половина лав со сонце во горниот дел. На лесниот тетробол на Пердика II од 454 година до 413 година е прикажан со главата и предните нозе. Слична претстава се наоѓа и на оболот на Архелај од 413 до 399 година пред нашата ера. Освен на монети, лавот се наоѓа и на други предмети, како на пример наодот од Делчево од вториот и третиот век на метален украс за кола, на кој е претставен лав како дави теле. Тој е присутен и на мозаиците во Плаушник. Лавот често е присутен и на накитот и на прстените што ги користеле и мажите и жените во Македонија. На прстен од археолошкото наоѓалиште Моротвис е прикажано животно, многу веројатно лав, со свитка на опашка, околу кое се поставени осум ѕвезди. Прстенот потекнува од втората половина на 13 век, односно почетокот на 14 век. Лавот се наоѓа и на позлатениот пехар од Оризари од 14 век. Раскошниот пехар со висока нога е сребрен со позлата. Во централниот дел на внатрешноста е поставен златен лав во црно поле. Лавот се јавува како еден од символите на Александар Велики. Познат е неговиот лик со лавовска кожа наместо круна. Во Историја на Александар Велики Македонски, Квинт Курци Руф пишува дека еднаш, додека Филип, таткото на Александар, се одморал, забележал дека на стомакот на неговата жена Олимпија се оцртува нешто кое образувало фигура на лав. Ги прашал гатачите што значи тоа, а тие му одговориле дека таа ќе забремени и ќе носи син силен и храбар како лав. Во средниот век во европската култура големо влијание има митот за Александар Македонски. Веројатно голем удел во тоа има и делото Животот на Александар, царот на Македонците, од Псевдокалистен, напишан во третиот век, кое набргу било преведено и на латински. Ликот на Александар Велики бил длабоко врежан во свеста на луѓето како голем водач од историјата. Жак де Лонгион во 1312 година во епската поема Заклетвата на паунот го спомнува Александар Велики, кој силно ќе се врежи во литературната, но и во други видови традиција во Европа и ќе биде популарен во вековите што следуваат. Неговата претстава поврзана со лавот како символ прилично бргу излегла од поемата и била материјализирана на разни места, на гоблени, фрески, камена пластика и слично. Процветот на хералдиката во 15-тиот и 16-тиот век неминовно ќе доведе до практиката на припишување на грбови на историски личности кои реално и претходат на хералдиката. Така Александар Македонски, кој живее 13 века пред почетокот на хералдиката, ќе добие припишан грб. Најчест елемент на тој грб е лавот во различни атрибути и со различни пози, но најчесто во црвено-златна комбинација. Тој бил дел од композицијата Деветте достоинственици, која се јавува како незаобиколен детал во грбовниците. Се случувало уметникот да ги интерпретира грбовите на достоинствениците, заменувајќи им ги грбовите меѓу нив, што доведува до една неконзистентност. Честа претстава на грбот на Александар Македонски е лав, со различни пози и атрибути, но секогаш во комбинација на златна и црвена боја. Најстарата претстава е на таписерија од Јужна Холандија, која датира од околу 1380 година, што се чува во Метрополитен музеот во Њу Йорк. Александар тука е претставен со црвен штит, со златен лав, што држи златна, долга воена секира. Истиот грб се среќава и во најстарата претстава од книгата Заблудениот витез од 1394 година. Оваа претстава со златен лав со златна секира на црвено поле се наоѓа и на други грбовници. Често секирата преминува во хелебарда, комбинација од копје и секира. Оваа претстава на лав со секира се наоѓа и во инверзна комбинација на бои. Најпознатото дело за Александар Македонски во средновековна Европа е Делата и победите на Александар од Жан Воклан во 15-тиот век, кое станува најпреведуваното и најпрепишуваното дело во средновековна Европа. Во многуте ракописни и илустрирани преписи, разни уметници различно ги илустрирале сцените и символите на јунаците во нив. Во илустрациите од Вилем Верланд, Александар е прикажан како витез што носи штит со грб со црвен лав на златно поле, каков што е присутен и на многу други ракописи од 16-тиот век. Друга честа претстава е каде што лавот, кој држи секира, седи на престол. Најраната претстава е од фрескописаните ѕидови на замокот Монтли во Италија од 1430 година. Александар е претставен како држи црвено знаме, на кој се наоѓа златен лав седнат на златен престол, кој држи златна секира. Лавот, како најчест символ во хералдиката, се нашол на грбовите на многу семејства, но и на држави. Од државите лав на грбот има Бугарија, Норвешка, Белгија, Чешка, Холандија, Луксембург, Шпанија. Лавот се нашол и на грбовите на албанските благороднични семејства Гропа, Топија и Онима. Лавот како символ е присутен во грбовите на Македонија во грбовниците од 16-тиот век. Тој се јавува во две верзии, како црвен лав на златно поле и обратно, златен лав на црвено поле. Во илирските грбовници се јавува во лондонскиот грбовник од втората половина на 16-тиот век, на грбовникот Коренич Неорич од 1595 година, а од Алтхановиот Болонски од 1614 година лавот добива раздвоена опашка, каков што е претставен во Белградскиот од 1620 година, Фојничкиот и многу други грбовници. Грбот е присутен и во стематографиите на Витезовиќ од 1694 година и на Жефаровиќ од 1741 година. Освен во грбовници, лавот на грбот се јавува и на мапи, печатени книги, но и насликан во цркви и на знамиња. На мапата од 1737 година од Јохан Јакоб и Герман Лидл е претставен грбот на Македонија со црвен лав на златен штит, додека пак на Рилскиот манастир, кој е зоографисан во 40-тите години на 19-тиот век, македонскиот грб е прикажан на иконостасот. Огнениот лав на жолто поле се наоѓа на знамето на Разловечкото востание од 1874 година. Под влијание на стематографијата на Жефаровиќ, мотивот на лавот ќе биде еден од најчестите знамиња на четите на Илинденското востание. По осамостојувањето на Република Македонија, многу фирми и организации го земаат лавот за свое лого. Партијата ВМРО-ДПМНЕ во летото 1990-тата за свој символ го зеде златниот лав на црвена основа. Од 1 април 1991 година започна со работа првата македонска авиокомпанија Палер Македонија, која го понесе златниот лав во небото. Други компании го земаат лавот символ аплициран на производи. По осамостојувањето на Република Македонија во 1991 се постави прашањето за избор на новите символи на државата, меѓу кои грбот. Првата експертска влада донесе предлог: грбот на Република Македонија претставува четириаголен штит со црвено поле со златно-жолт раб. Во средината на штитот се наоѓа златно-жолто обоен лав, исправен на двете задни нозе и свртен кон десно со мала трокрака круна на главата и со двокрака опашка свртена нагоре. Лавот е готов за напад со испуштен јазик и покажани заби. Предлози за лавот да се најде на државен грб има уште неколку. Најнапред на група интелектуалци, а потоа и предлогот од Тодор Петров, кој како независен пратеник успеа да добие првична согласност од двете најголеми партии, предлогот на социјалдемократот Грчев со златен лав на црвено поле да влезе во собраниска процедура. Во кабинетот на Тито Петковски го затекнав професор доктор Мирослав Грчев, кој ми го презентираше предлог грбот, триаголен црвен штит на кој што е аплициран златно-жолт двоопаш лав на црвена основа кренат на задните нозе со двокрака опашка свртен на десно. Единствено што побарав пратениците од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија да го потпишат предлог законот за грбот, што беше потврдено и од нивна страна. Ја започна процедурата, утврдив предлог за донесување на закон за грбот со предлог на закон. Предлогот на законот го потпиша пратениците и од ВМРО-ДПМНЕ и од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како и независните пратеници, освен пратениците од пратеничката група на ПДП. За жал, расправата почна, но никогаш не заврши. Поради анимозитет меѓу двете пратенички групи, по многу други прашања, до крајот на првиот парламентарен состав Собранието не го донесе законот за грбот на Република Македонија со апликација на земскиот грб на Македонија. Во целиот процес за утврдување на грб, никој не го оспорувал лавот како символ. Предлозите со златен лав на црвена основа наидуваа главно на две забелешки: дека тие се премногу слични на грбот на партијата ВМРО-ДПМНЕ и на актуелниот грб на Република Бугарија. Предлог за грб на Република Македонија со црвен лав на златен штит беше предлог на Македонското хералдичко здружение. По предавањето, одржано во ноември 2013 година во Музеот на град Скопје и неколкуте интервјуа, владата се заинтересира за предлогот. Во мај 2014 година бев повикан од владата да ги презентирам можностите за конечното решавање на прашањето за грб на Република Македонија. Во периодот што следеше се изработи конкретно графичко решение. Грбот од Жером де Бара од 1581 година со мали интервенции на главата и торзото. Овој грб со црвен лав без круна, со единечна опашка се разликува по три хералдички основи и од грбот на ВМРО-ДПМНЕ и од грбот на Република Бугарија. На штитот е додадена круна со пет кули, во согласност со македонскиот територијално-хералдички систем, каде според хиерархијата на територијалните единици, за град се предвидени три кули, за главен град четири и за државата пет кули. На 5 декември 2014 година, Владата на Република Македонија усвои предлог за хералдички грб на Република Македонија. Грбот е базиран на традицијата на грбови поврзани со Македонија, почнувајќи од илустрациите од 15 и 16 век, а особено со земскиот грб во стематографиите на Витезовиќ од 1694 и Жефаровиќ од 1741 година. Ваквиот предлог дошол по согледувањето на реалната ситуација, според која што Македонија и Белорусија биле единствените земји во Европа кои што користат државни символи, односно за свој државен грб имаат символи кои што потекнуваат од времето на Советскиот сојуз, односно од времето на комунизмот, и како такви главни обележја на нивните грбови се сонцето, житните класија и црвената петокрака. Ваквата одлука била донесена на владината седница со заедничко мислење и од страна на министрите од ВМРО-ДПМНЕ, поддржано и од министрите од Демократската унија за интеграција, со оглед на тоа дека станува збор за предлог закон кој што, кога би отишол на гласање во собранието, за него би било потребно Бадентерово мнозинство. Меѓутоа, од владината прес-служба велат дека ваквиот предлог, кој што дополнително ќе треба да оди на јавна расправа и сѐ уште, значи, официјално ќе се доработува, би бил поддржан и од пратениците на ВМРО-ДПМНЕ и од пратениците на ДУИ, а со тоа би имал и двотретинско мнозинство во македонското собрание. Со новото идејно решение се символизира републиканскиот облик на уредување на самата држава и самото идејно решение има длабока историска фундаментираност, односно историски гледано наназад во еден поширок период, токму преку вакво идејно графичко решение хералдички се символизирала територијата на Република Македонија. Надлежните велат дека со неговото донесување Македонија ќе се вброи во семејството на европските земји како земја со европски стремежи, кои се грижат за своето минато, но и за својата иднина, промовирајќи заедништво и врзувајќи се за символ кој не носи никаква поделба по ниту еден основ во себе, туку напротив, создава единство на сите што живеат на овие простори. Во новиот предлог црвен лав на златна основа за државен грб на Македонија нема ништо спорно за историчарите од соседните земји, Албанија и Косово. Според нив, мотивот на лавот е дел и од албанската традиција. Лавот се појавува на неколку албански семејни грбови во 12 и 13 век, вели албанологот и професор од Албанија Плумб Џуфи на денешната трибина организирана од Државниот факултет во Тетово. Мотивот на лавот кој што го наоѓаме кај овие двајца дукови од 13 и 12 век го среќаваме и кај Скендербег во времето кога неговата држава веќе беше консолидирана. Значи, Скендербег во знакот на двоглавиот орел, што беше символ на неговото семејство, го додаде и лавот и една ѕвезда. Лавот како символ го имале сите кнежевства на Балканот. На трибината беше посочено дека ниту Албанија не била одмината од овој символ. Професорот по римско право на Државниот универзитет во Тетово, Башким Селмани, рече дека лавот ги претставувал победниците во битките уште од времето на Римската империја. Не може да им смета ни на Албанците, ни на Македонците, бидејќи тоа е лав, тоа е символика на лав. Лавот е во движење. Македонија е мултикултурна и мултиетничка заедница, па мислам дека со дебатите и, да рече, и јавноста, и воопшто и научната јавност ќе се најде некое адекватно решение. Црвениот лав на жолта основа е македонски грб што се појавил уште во 16-тиот век. Постои во грбовниците, го користеле востаниците како емблем на знаме, велат историчарите. Според нив, Македонија остана меѓу последните со државен грб што хералдички не е издржан. Сегашниот предлог на Здружението на хералдичари е единствен. Историчарите се едногласни. Новиот изглед на македонскиот грб ги содржи сите хералдички елементи, за сметка на сегашното решение, кое не го има тоа. Потребата од нов државен грб е апсолутно неспорна и тоа требаше да биде направено уште во периодот на осамостојувањето, согласни сите учесници на дебатата што ја организираше Институтот за национална историја, во која што учествуваа и професори од Институтот за историја на Филозофскиот факултет, како и од Хералдичкото здружение. Лавот како дел од новиот предлог дизајн за државниот грб според дискутантите има историска оправданост. Земскиот грб со претстава на лав на Македонија, мислам дека е историски основана и документално потврдена. Тезите за влечење паралели на идентичност меѓу понудениот дизајн со бугарскиот државен грб или со партиите со предзнак ВМРО беа отфрлени како апсолутно неосновани. Станува збор за грб кој што е дел од историјата, значи, кој што е дел од стематографијата на Жефаровиќ, каде што сите балкански народи ги земале своите грбови. Бидејќи ние последни, после долги години, стигнавме до времето да го побараме символот за нашата држава, го побаравме во стематографиите на Жефаровиќ. Грбот е добар, како лав, како основа, ама врз таа основа мора да се, тоа значи, сите, значи, сите историски образложенија кои се поврзани со македонскиот идентитет, еве сега гледаме и со македонското име и тото, ние мора тоа да си го браниме. И тоа ќе го одбраниме и преку гербот. Црвениот лав на златна основа е еден од најчесто застапените символи, користен низ историјата на македонската територија. Ова е одговорот на професорите учесници на трибината, зошто ваков символ како нов грб на Македонија. Блазонот, описот на овој грб гласи: На златно-жолто поле, разгневен црвен лав. Штитот е крунисан со златно-жолта градобранска круна со пет кули поставени на златна дијадема украсена со рубини и бисери. Ваквиот предлог е во согласност со историските факти, а воедно одговара на народната перцепција од преродбеничко време. Лавот како символ може да биде обединувачки на сите заедници и граѓани, како што е тоа докажано и во низа европски земји. Лавот е несомнено символ и на македонците, албанците и другите заедници во Македонија, кој претставува и земски символ на земјата, територијата, државата. Затоа црвениот лав на златно поле е најдобар хералдички символ кој има своја традиција. Со донесувањето на овој грб, Македонија ќе се вброи во семејството на европските земји кои се грижат за своето минато, но и за својата иднина, промовирајќи заедништво и врзувајќи се за символ што не носи никаква поделба, ниту по еден основ во себе, туку напротив, создава единство на сите што живеат на овие простори. Овој предлог наиде на поддршка меѓу стручната јавност дека предлогот е хералдички и е базиран на македонското хералдичко наследство и ги има сите потребни карактеристики за грб на Република Македонија. Поддршката беше голема и меѓу граѓанството. За усвојување на овој грб беше потребно и Бадинтерово мнозинство, кое беше обезбедено со согласноста на лидерот на ДУИ Али Ахмети. Но еден дел од пратениците на ДУИ искажаа дека нема да го поддржат предлогот. Со тоа практично се изгуби и потребното Бадинтерово мнозинство и предлогот не влезе во собраниска процедура. Овој период коинцидира со започнување на големата политичка криза во Македонија, со што прашањето за грбот веќе не беше приоритетно.